Во рамките на 24-тото коло од Третата фудбалска лига Исток, Осогово како домаќин го совлада Напредок Здравје со 4:1, полувреме 2:0 и стигна до деветата победа во пролетниот дел од сезоната. Осогово поведе рано со голот на Аксентиев во 6-та минута, кој со одмерен удар го совлада гостинскиот голман. Во 38-та минута по центаршутот од корнер, Мојсовски биеше прецизно за водство од 2:0, резултат со кој се замине на одмор. Во второто полувреме Аксентиев уште еднаш беше прецизен за водство од 3:0, со што натпреварот резултатски беше решен. До крајот на средбата, Ковачев намали на 3:1 по убаво нафрлената топка од корнер. Пред самиот крај на натпреварот, Коцевски упати силен удар кон голот на противникот, а топката уште еднаш ја затресе противничката мрежа за конечни 4:1. На другите натпревари во ова 24-то коло се постигнати следните резултати. Во Струмица, Беласица ја наполни мрежата на Слога 1934 од Виница со 11:0. Во Радовиш, Плачковица во дербито го победи тимот на Каменица САСА со 2:0 и му заврши голема работа на Осогово. Во Делчево, Брегалница Голак го совлада Малеш со 1:0. Во Пробиштип Рудар беше поразен од Кит Го Пехчево со 1:4, а во Свети Николе неочекувано Овче Поле против Василево одигра само 0:0. Слободни во ова коло беа екипите на Тиверија и Работник. Во наредните две кола Осогово ќе паузира, но има доволна бодовна разлика за да ја зачува третата позиција на табелата.